Рони. Јас сум Иван. Живеам со мама, тато и Рони. Рони лае цела ноќ, растура низ целата куќа и шара по ѕидовите. Но тој никогаш не се појавува на фотографии. Ние живееме во мал стан. Мама и тато скоро и никогаш да не одат на работа. Па сите си играме со Рони. Тешки времиња се. Најпосле, едно утро, работите тргнаа на подобро. Мама и тато ми кажаа така: „Ќе се селиме во нов, поголем стан.“ Мама и тато имаат изненадување за мене. Ми купија куче. Велат дека името му е вистинскиот Рони. Тетка Марта доаѓа во нашиот нов стан за да ме чува додека мама и тато се на работа. Тетка Марта ми се допаѓа, а ми се допаѓа и вистинскиот Рони. Вистинскиот Рони лае цела ноќ, растура низ целиот стан и шара по ѕидовите. И секогаш се појавува на сликите. Дојдоа подобри времиња. Сѐ е супер, ама ми недостасува стариот Рони. Не ми пречи тоа што тој никогаш не се појавува на сликите, им велам на мама и тато. Тие седат до мене на каучот. Мислиме и размислуваме. Најпосле, јас добив идеја. Сега, секој ден, кога мама и тато ќе се вратат од работа, си играме со вистинскиот Рони. А кога тетка Марта попладне ќе го однесе на прошетка, ги гасиме сите сијалици, седнуваме на каучот, ги отвараме очите и чекаме. Нашиот стар Рони да почне да лае.